Од Ебар добитала со полн капацитетот Охридската болница обслужува пациенти. На снимања, анализи, операции и прегледи доаѓаат граѓани од целиот регион. Најфреквентно секогаш е пред одделот радиологија. И пред, а и за време на корона пандемијата, најмногу работа имаше одделот за радиологија. Овде зад мене се прегледуваа најмногу пациенти и на дневно и на месечно ниво. И тоа не само пациенти од Охрид, туку од цела југозападна Македонија. На радиологија само во еден месец се прават околу 1500 снимања. За компјутерска томографија на дневно ниво доаѓаат преку 30 пациенти, а на месечно бројките достигнуваат и до 600 снимања. Поради големата оптеретеност на компјутерскиот томографи и строшеност на рентгенската цевка, истиот многу често завршува вон функција. Во текот на месецот бројката се движила од 400 па и до 600 пациенти од поточно компјутерски снимања. Сето тоа допринесува нормално да компјутерскиот томографски апарат, сепак е апарат кој што има компјутерска рентгенската цевка, која што има одреден број на експозиции, одреден век на трајање. Истата таа, по одредени експозиции или по одреден број на пациенти снимање, се потрошува и потребно е да се замени. И одделот за компјутерот работеше како единствен компјутер во целиот регион, еден период доаѓа пациенти дури од Битола, кога таму имаше квар на компјутерот, кој со злом на цело лето не работеше компјутерот, така да оваа болница мораше да згрижи огромно број на население за да може да работи компјутер и како резултат на тоа дојде до квар или до расипување на цевката и моментално не е во функција, меѓутоа имаме веќе постапка, парите ни се префалени министерство, така да верувам за најскоро време ќе профункционира компјутерот. Но освен на радиологија, полни раце работа имаат лекарите и од другите оддели. И покрај оптеретеноста поради ковид кризата, минатата година се направиле околу 1000 операции и 400 породувања. Тоа е негде доста задоволително, дури и повеќе него, да речам, годините кога немало ковид, така да болницата работеше со некој мало помало ниво него кога не би бил ковидов. Така да добише огромен товар и за вработените, и за персоналот, за сите служби, од техничка служба, управа, така да не е едноставна оваа работа. Пациентите кои ги анкетиравме генерално се задоволни од услугите на болницата, условите за лекување и хигиената. Единствено замеруваат што поради корона пандемијата на некои одели подолго чекаат за преглед. Како што е кризата, пандемија како што е, сите се растарчани, не само ама. Толку шо имам да кажам. Ке нешто чека. Проблеми до сега сте имале со лекарите со преглед, закажување? Не. Треба 3 сати, 4 да чекаме за да влеземе. Чекаме одека се може до 3-4 сатот. Директорот Балевски вели чекањето е поради мерките, но и поради ротациите на лекарите во ковид центарот и модуларната болница. Потенцират дека лекарите се трудат максимално да им излезат во пресрет на сите пациенти.